ме праша, ти век, чисто ли тато да знаеш дека плескавиците и билешката е купено, вика, на кешбек. И баш срци е много. Да ти е слабо. Ептен. И викам, ама сега има, викам, и уште по-добро от кешбек, Benefit Store. И сега по-големиот вика, знам по-малиот вика, не знам што е тоа Benefit Store. Па викам исто што и кешбек, само што јадењето, што е пасива, сега ми станува актива. И штама на масата. Никој ништо не разбра. И вика, ја објасни ми го тоа. И сега го објасни, и трите деца, трите како едно, кажа, од сега само ќе внимаваме на актив. Да ви објаснам што им кажа, ќе ми дозволите. Кој е добар маркер? Зоки, може и тука на хартијата. Може овој? Не, не сакам и двете да ги користам. Едното како активно, другото како пасивно. Видите вакаца, ви објавив сега на сите во Вибер група да тие што сте, дека на 1000 денари, иначе месото од таму е земја, на 1000 денари во Карнес, месарата, вие плакате 900 денари. Значи, купувате месо за 1000, а го плакате 900. Како? Па прво сте авансирале, колко е страше помогаме 6000? 435. 6435. Зошто не денари. Знам? Денари. Зошто не ја знам на памет ова сума, така мене е поставено автоматски траен налог и тоа на максимум, не е 6000. Но, што ви предлагам и што ви предлагам на сите луѓе во Македонија? Си ставате аванс од 6435, еве зошто. Кој од вас до нова година ќе потроши со сигурност пари, нека дигне рака. Глупо праша, не? Еса, кој од вас до нова година ќе потроши минимум збирно 1000 евра како семејство, нека дигне рака. Глупо праша. И за што ви предлагам јас, кога и така вие до нова година ќе потрошите барем 1000 евра, авансирајте од тие 1000, 6435 платите ги сега, како кеш аут. Ќе зборуваме за 5 волшебни збора. Актива, пасива, приход, расход и готовински тек. Ај, готовински тек, ако ги земаме као 2 збора, 6 волшебни збора. Ако тие волшебни збора ги разберете, вие сте милионери. Милионери! Сега му покажав на Артин, колка ли ми се приходите во последните 365 дена само од овој бизнес. Милионерски. Не во денари, во по-интересни долги. Само што знам што е активно, што е пасивно. И еве, со ручекот на децата им го обясних, сега ќе се обидам да не го обясним на вас. Значи, плакам месо од 1000 денари. На лице место го плакам 900, од овде ми се минусираат 100. Значи, пак сум го платил 1000. Но 100 со Benefit Voucher. Е, бидејќи сум го направил тоа, а нели купувањето месо, храната, е пасива. За оние што не знаат што е актива, што е пасива, напросто. Се што вие сте купиле и потоа не ви носи пари во иднина, е пасива. Например, син ми си купи автомобил. Тој е најголемиот, тоа не полетен. Пасива. Кога полицајец разбил, зошто е пасива? Од автомобилот, он го користи за да оди на факултет, да брка женски, да излегува со него, да се шета. Он е се уште студент. Значи, тоа е пасива. А ако син ми е евентуално таксист, тој автомобил е актив. Зошто? Затоа што сега автомобилот носи пари. Од аспект на готовински тек, од аспект на кешфлоу, кога нешто сме купиле и ни носи пари, тоа е активно. Например, овие простори на собственикот кој што ги има, му се актива. Зошто? Затоа што он наплака секој месец кирија за овие простори. Но ако живее во овие простори, му се пасива. Истите простори му се пасива. И овде има еден трик, внимавајте, за ова не прашувајте дипломирани економисти и спекулатори. Чисто знаете, мојата бивша професија на економски факултет завршив финанси и менеджмент. И нас не учеа дека не е важно ти зашто го користиш.
ovaj vidi aktiva. I to je greška. Ovoj biznis me nauči da ga ne je tako. Treba da gledate niz prizmata na cash flow. Da se vratam na pljeskavici. Me razvažda što je aktiva, što je pasiva. Stanot kaj što živeme, je pasiva. Ako se preselime vo drug stan, ako kupime drug stan, тој ќе биде пасива новиот стан, а ако го издадеме стариот, стариот ќе стане актив. Ако што е канцеларија? Канцеларијата, браво, што си ги купив, исто стан па си ги направив канцеларија мој лични, ми е актива. Автомобилот мој не на син ми. Некогаш е актива, некогаш е пасива. И телефонот исто. И телефонот исто. Некогаш е актива, некогаш е пасива. Во моментот, вечерва, мојот автомобил е актива. От јас дойдав овде за бизнес. Но вчера бе во Струмица да си гледам мајка ми и татка. Вчера мојот автомобил беше пасив. Пасив. На разна. Е, сега, зошто ова важно? Храната што ја јадем е актива или пасива? Пасива. Пасива класична. Е, се овој бизнес на нас не овозможува. Слушайте ме внимателно, ова е револуција на планетарно ниво. Преку Benefit Voucher, храната што е најјасна пасива воопшто. Оти ние мора да јадеме. Тоа е трошок што мора да го правите. Се овој бизнес мене ме возможи и затоа станав во буквално смисла на зборот милионер. Јас имам платено персонален данок преку 100.000 евра во последните од 1 јануари 2020. Персонален данок. Значи зборам за легално. 10%. Да не одим до детали. Се погледнете како плескавицата ја направивме актива и како деца, студент, едното сега заврши девето, штото го се запиша на средно, и керка ми сега ќе биде девето дете. Значи како три деца, буквално деца, научија дека од сега натаму ќе внимаваме се да правиме актива. Па ако они го научија, луѓето што ги сакаме, треба да се потрудиме да ги научиме. Да продолжиш. Секако, кој од вас, било кога, ќе купи за 1000 денара место некој да ги даде? Утре. Е. Не дала. И са, еве, ви го објавив понудата, ви ја објавив сега во Viber група. Ако го купите во Карнес, а секако негде мора да го купи, вие, ако предходно сте авансирани, местото што ве чини 1000 денара, ќе го платите 900, а 100 од овде. Значи, вие пак плакете и верите. Но компанијата наша за најавената лојалност, бидејќи сте најавили лојалност за едно купување, со купување Benefit Voucher, компанијата на вас, Benefit Voucher, ви го множи по 2,5, бидејќи сме јули, ако сте почнали во јули. Бидејќи кај мене е траен налог даден од февруари, февруари, кај мене он ми ги множи по 3. Ако од август почнете, ќе ви ги множи по 2,4. Оти кампањата трае само уште 25 месеца. Но и 1:1 да е супер. Оти ви дава акции, значи 100 евра да ја крстам 100 евра, овие, грубо, ми се претвараат во 250 евра акции во My World. Компанија што во моментот е процената на 1,5 милиарда фунти. Компанија што пред 5 години вредеше 100 милиона евра. Вреди ли на нешто што и така управам? Сите дигнавте рака да ќе купите кога тогаш во иднина за 1000 денара месец. Кој од вас било кога во иднина ќе стаи гориво? Нека дигна рака. Еве, ФБ компанија, еве го тука, на 50 метра. Вчера, кога отидов за Струмица да се видам родителите, купив за 4000 денари, две вакви. 2000 денари, ги платив 180 денари помалци. Ако добро се сеќам, така беше? Да. 180 денари. Да. Значи јас дадов 2000 денари и викам дајте ми, односно 2 по 2, 4000 денари им дадов, и викам дајте ми за 4000 денари верна маката. Но викам со deal benefit voucher. И девојчево ми врати 180 денари. А овие вредат, не пишу вам ни. 2000 денари. Од каде 180 денари, она ми ги врати од кешот што ги дадов, ми ги повлече системот од овде. 180 денари да кажем дека се 3 евра.
И бидејќи кај мене по три ги множи од кога сум почнал, јас добив 9 евра акции за гориво 4000 евра. Од кои што две си ставив, две ми останал. Од еден беше резерварот празен. Внимавај! На 4000 денар, 9 евра акции, горивото најчесто е пасива. Што тука ви објаснив, отидов за струмица да си ги видам моите. Значи, тоа е класична пасива. Но бидејќи го направив преку BNF 2 учет. Стана актива. Стана актива. Овие 9 евра. 3 кило меш. Овие 9 евра, вечно, внимавајте, вечно, и која ќе ме нема на овој свет, вечно ќе ми даваат на мене што? Дивиденда. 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 Плескавиците. 100 денари. Помножени по 3. Се 5 евра. Вечно ќе ми даваат дивиденда. Вечно. И сега, зошто ова ви го потенцирам? Ако разбереме... Со ова не си го напишам. Другите. Не е битно. Ако разбереме што е активно, а што е пасивно, и ако разбереме дека што е можно повеќе, оно што ни е секако пасива, можеме да го претвориме со бедно задача по активно, вие сте завршили работа за вашите поколение. Крај. Толку едноставно. Но не ги слушайте книговодителите. Книговодителите, активата и пасивата, ја гледат на друг начин. Предприемачите, активната и пасивата, гледат на друг начин. Не ме интересира сметководствено како се книжи. Мене ме интересира што е функција за мојот джеп. И при тоа да биде легално. И се, кога ова го зборам, дали јас, што сум авансирал 100 евра месечно, дали нешто губам? Секако тие пари, секако ќе ги претворам во актива. Секако. Помножени по 3. И зошто да не правам последните 25 месеци, месечно 100 евра. Само да знаете. MyLot се отвара есента, MyLot.com. Ки имаме продукти каде што 100% ќе се купуваат во Benefit Voucher. Као што сега имате некои лайконет продукти, не да не ги направим. Еве, тие што бевте вчера на забавата, нека ја спомна, 10 годишнината, која влеговте на терасата, видовте од десна страна, продуктите на OneSense. No. Тие ќе видат со 100% Benefit Voucher. Чисто да знаете дека на мајка ми крвната слика ја подобрија драматично. Сите лекари во Струмица сега, што се запознати каква крвна слика имаше тогаш, каква има сега, сега сите ја прашуваат што користиш. Пази 100% на Benefit Voucher. Ќе купувам за 100 евра, добивам 30 евра акција и си ги користам за здравје. Чисто тук еден банален пример ви дам. Е сега, дали може ова во јули на 6 луѓе да им го објаснам? Кој може нека да им не вари? Ако го објасните на 6 луѓе, односно мој предлог е, објасните го на 50 за 6 да разберат. Оти вие кога обиснувате за Benefit Voucher, оние ќе ви зборуваат за ПМРО СДСС, за тој не знам зошто. Ама... Ясоцирам. Шо и да им збориш, оние Аба Заев, Ама Мицко, Ама Акмери. Не знам зошто е тоа, така? Затоа објаснете им на 50. Benefit. 6 ке разбер. 6 ке разбер. И сега гледайте. 6 души по 100 евра. Тие луѓе ќе си добијат за себе по 2,5 по 250 евра акции во мајка. Тоа се нивни акции. Значи им правите добро и они ќе си ги искористат во гориво, во месо, во храна. Еве го утре Дија Комерци, Метро Маркети има на 3000 денари пазарување било што за уфриштер. Значи било што пазарите за 3000 денари во маркет, освен цигари, благодарам. Било што испазарувате за 3000 денари. Плакате 2700. 300 денари ви се минусираат од Benefit Voucher и ви ги множат по 2,5 ако сте почнали сега. Зошто да пазарам утре на друго место? Секој дома фриждерот мора да ми е полна. Е сега, ако ова го направите, компанијата на вас екстра ви поклонува во кеш 50 евра. Нормално на сметка ќе ви легнат минус 5 персонален данок, 45 евра во кеш во денари
хилядината сфера. Сте им помогнали на 6 души и компанията вика, елите на тези 50 евро. Ако ова го направите во юли, можно ли е тие луѓе, некој од нив да го направат истото со своји 6 души? Не си. Можно ли? Да. Ако им го објасните ова, зашто да не? Троица. Па троица. Троица ако го направат, по 600, значи веќе во август, ви имате 1600 кариерни поеди. Овде имате 600, оди секој бенефит ваучер во ваша мрежа, на вас ви носи секој едно евро авансирано, еден кариерен поед. И тоа са на вас 1600-1800 кариерни поеди. Така? Да. 1800 кариерни поеди. Компанијата веќе ви исплаќа 13.000 И ако ова продолжи месец за месец да се продуцират 1800 кариерни поеди, вие вечно ќе заработувате 13.000 денари. Сакам нешто ова да сподвам со вас. Мајка ми 41 година работеше. 41 година. За сега да има пензија од 15.000 денари. Јас ви зборувам за 60 дена. За 60 дена. Во вашиот живот. При тоа не треба ништо негативно да направите. Да си помогнете себе. Пасивата да ја претворите во актива, да си добиете акции, да им помогнете на 6 луѓе, не знам зошто да не на 10, ама еве на 6, и ако тоа потоа тие 6 луѓе им го објасните исто, вие никогаш не паѓате под 13.000 дена. Јас така почнав кога немаше бенефит ваучер, кога имаше само кешбек и беше супер, зошто? И онака трошиме, зошто да не добиеме, на гориво беше 1% кешбек. Абе, 1-1 на 2000 денари, тоа се 20 денари. Па сега да кажат дека за еден денар се покачува горивото во вторник, гледате мини колони на секоја пензиска пумпа во вторник вечер. Да или не? Ами зошто на секоја купување да не добивате на 2000 денари 20 денари? Значи и кешбекот беше супер. А не па сега со бенефит ваучер. Ова е револуција. Но трае ограничено време. А зошто компанијата го прави тоа? Многу луѓе сакат да знаат. Не сакат да веруваат. И веќе објаснам зошто. Компанијата на тој начин ќе дојде до 100 милиона лојални луѓе, што ќе добијат акции. Компанијата вреди 1.600 во момент. 25% од вредноста на компанијата, од акциите, ќе се подели на лајконет маркетери. На овие, ќе имат бенефит ваучер. 25% од вредноста. Зошто компанијата има интерес, четвртина да ги даје, да ги отуги на членовите. А сега јас кога сум акционер во оваа компанија и кога знам дека на секое купување и кога нема бенефит ваучер, кога има обичен кешбек, знам дека на секое купување од кешбекот ќе го дава трговците, 1% останува во My World, како чиста заработка, исто како Visa и Mastercard, на секое купување, 1%. И кога јас сум акционер во My World, од кај ќе купувам, кај ќе има кешбек или кај ќе нема? Па ќе продуцира ли они 100 милиони лојални купувачи кои што на секое купување 1% останува во компанијата што сега е моја? От јас кога го сватив ова, кога пазарам во Тинекс, Гранат, Рептил и Веро, имам чувство дека пазарам во моји компанији кај што сум јас собственик. Зошто? От и кога пазарам таму 1% заработува мојот мајрот кај што сум јас собственик. И ја ви кажам, некои души ме видели, во Метро Маркет ми имат видено, во Рептил, продукт паднат од рафт, па го местам, како да е мој рафт. Некој ме види, Живанов еднаш ме види, ми се смееше. А вика, шо ги редиш? Па моја рафт, во Рептил ме види. Ако украда ли? Абе, кајто, ќе го видам, оди вам. Си го доживам, вчера со Данше вика, викам да знаеш дека Рептил е мој, знам. И вика, сум те слушал како разкажуваш на луѓе, дека Рептил е тва. Па моја, моја повеќе отколку шо е на Данше. Зошто е мој повеќе од колку што е на Данче? Формално правно не е, не разберете погрешно. Зошто? Затоа што, браво, мене ми продуцира ем на мене актива, ем на луѓе да ше ги сакам актива. Ама внимавајте, а плакам ли трошоци, ако сега еве имаше голем дош превез. Данче има 15 дуќери. Ако негде прокапе кров, мисли, ја овај лекој мене? Не. Не.
Ако дојде инспекција, санитарна, а трудова, а финансиска, а сега пред избори доаѓаат и партијски инспекција, ама вие не ги знаете. Кај мене не доаѓаат, доаѓаат кај Данче. Јас во што учествувам? Во профитот ли? Не, слушајте ме внимателно. Во промето. Доволно објасни. Ако ова го разберет, зошто јас, кога го сватив тоа во 2011 престана да спијам, оти викам, а бе човек, а ако јас ова не го сработам, нема да остане не сработан. Ќе го сработи некој друг. И сватив дека во овој бизнес неограничено можеш да заработиш. Неограничено. И ако не го направам јас, сите ќе го направам. Не е дилема тоа. Дилемата е кој ќе им објасни на луѓе. И затоа денеска после таков убав ручек, јас се одлучив да дојдам овде. Оти внимавајте, јас исто тргнав за да дојдам до 13.000 денари провизија месечна, пасивно. Меѓутоа, што не предвидов? Еве ќе ви дам пример со оваа мрежа, со вас. Јас му објаснив на еден мој пријател од Велес, се вика Ласко. Ласко дојди, имаме супер бизнес. Човекот работи на аеродром, административец. Ласко го виде бизнесот, аха, окей, добро, го разбра, ама вика тоа е многу тешко. Па не знам, мене ми е лесно. Ама викам ти, ако имаш луѓе кои што сакаш да им помогнеш, донеси. И Ласко го донесе еден Александар. Дојде Александар, вика јас ова вика го разбирам, јас вика продавам на исти систем алоје вера. Алоје вера е што? Алоје вера. Така нешто, не знам, испомна човекот, некои убави продукти здрави, што биде ствар убав. Меѓутоа вика јас морам алоје вера да продам. Јас морам вика кај тебе со торбичка да дојдам за да заработам. А овде вика и дома седејќи вика ние зарадуваме на луѓето им помагаме и на фирмите им помагаме. Човекот се запали. И вика имам човек за таа работа. И викам кој е тој човек? Па вика не го знаеш, Јорганџи од Стара Чаршија. И ево го. Јорганџи. И сега внимавајте. Ласко, Александар, Артем. И дојде Артем, една салата од тренд, две салати од тренд, три салати од тренд, нормално се многу салати. Анализираме, и гледаме и двајца дека ова нема линија. Гледаме, сега го претварува активно, не е прави. И вика, Зора, не имам за тебе едно прашање. Јас сум, вика, спремен. Пази, вика, тоа е традиција, вика, на три генерации, така вика. Три генерации. Бизнесот ни. Фабрика. Јас сум спремен да ставам стоп на тоа и да го работам ова, но само по еден услов. Дали ова тебе ти е хоби или си цврсто решен, како ще ми објаснуваш дека. И јас викам, Мартин, мене политика не ме интересира веќе. Не ме интересира ништо повеќе професионално. Цефе, со кој ще имам обучено, Цефе методата да обука за предприемачи, ја пренесовме во 100 држави, благодарение на Германското министерство за развој. Јас бев носител на тој проект. 100 држави! Се јави, викам, господин Ебрахар, од утре нема чепка. За да го работам ова. Зошто? Оди и со Цефе. Политиката не ќем да зборам сите видов така, ти да јасно ви. Со Цефе, убаво заработував, ама само додека работа. Секој што треба си активен. Овде еднаш ќе се работиш. И сега гледите, јас мислам дека зошто дали така не си иде на плюс. Но јас не можев потоа да го спречам Артем, он да раскаже на своите луѓе. И Артем стана кариера 8. Колку имаш маркетери се од твоја мрежа? Над 10.000. 10.000, а колку имаш мрежа луѓе? Скоро 100.000. Значи, плюс 90.000, значи шопер. 100.000 луѓе има во мрежа. А јас му кажам само на Ласко. Не знам дали ме разбирате зашо разговарам. Ласко не го работи овој бизнес. Вика, Зоран, тешко е. Не ќе му луѓето да никад не вика, јас имам его. Ама 500 евра месечно му доаѓа. Зошто? Па на тие шо кажал, оно што се случило, се направило. А Артем, не ќе му да кажам тука е пристан. Он заработува повеќе. От луѓето викат, ама ова е пирамида, овој на врвот заработува секојаш повеќе. Не! Има го примерот, Ласко заработува неколку десетина пати. Помалце од Артем. Зошто? Артем работи неколку десетина пати повеќе од Ласко.
Pa kaj ima pogovor biznis? I sad što se sluša sa moje drve? Kaj Artem ima 100.000 ljudi. Kaj mene vkupno pokraj Artem, ja sam kažak i na bratni, na kažak i na ne znam, na jedan, na drug, na tret, na peti. Ja ne kažak na 6 duši, kažak na 60 duši. Dele se moje da mreže broj negde, ne se sjećam, ne znam koliko već je negdje, ne treba, 250 ili ljudi. A i vaka da zemlje, 250 ili ljudi. Ako štedam po 5 evra mjesečno, jer da ne uplakim po 100 evra, od cashbacka, štedam li po 5 evra mjesečno, što mislim? Da. Koji od vas, za da zaštediš 5 evra, u prosjeku ovaj naš biznis, trebao bi mjesec da potroši 100 evra, drugo. Odneli restorantite, oblekata dava povećan popust, hranati gorivo pomalce, ama evo, drugo je to. Koliko je 250 ili po 5, znajete? 1.250.000. Koja je karijera je to, znajete? 8.000. Ili 8.000. Pa sad pazite, ako oni zaštedili 1.250.000, i ako je prošljen popust 5%, koliko je bruto obrata će budu praviti? 5% je 1/20 od celog, za ti što ne znam. Pa pomnožite ga po 20. To je znači, koliko je po 20, pomniš 25 miliona, tako? 25 miliona obrat napravili. Slušajte me vnimatelno. 1% ostanuo li za majbog? Pa koliko je od 25 miliona 1%? 205, koliko je? 250.000 evra, tako? Da. Pa zašto, ako MyWall samo od mojata mreža zaradi 250.000 evra, zašto 50.000 evra da ne bi dali na mene gubitnički bonus mjesečni? Zašto? Ne li sam go zaslužen? A koji gi dava tije pari? Pa Reptil, Vero, MacPetrol, Technomarket, Grana, zašto? Оти тие 250 години ние сме ги пратили, еве месарата што ја спомнувам. Карнес. А кога ги дава? От кога ќе наплатат 100%. И може ли тука некој некој да излаже? Не, софтверот тоа го гледа. Чие софтверот? На Salesforce. Вие што не знаете, кои се одете дома, изгуглайте. Salesforce San Francisco. Forbes. 4 години поред. Ја прогласува за најиновативна компанија на планетата. На второ место е Тесла, па другите компанији. И таа компанија не ги пресметува исплатите. И на тие пари што платам јас? Сакал неќе. 5000 евра арач на терористите. Или да бидам по-благ, 5000 евра арач на овците. Дали се ДПН овци? Дали се СДС овци, дали се дуи исти, сите се исти. ЛГБТ. ЛГБТ. Вие какви овци сте? Да па не овци или СДС овци, за да знам за кое си го работи. Зошто ова го кажа сега на крај? Зошто ова го кажа? За да ви потенцирам нешто. Страшно збориш за крајност. Слушайте ме внимателно. Што ми овозможува мене ова? Тотална слобода. Тотална слобода. Јас имам морално право да ги карам сите што се извршни од вас, оти јас ги плаќам. Затоа што јас плаќам повеќе од нив данок. Дали ме разбирате? И слушате ме внимателно. Барем 50% од тие пари доаѓаат од планетата Земја во Македонија. Најголемата макроекономска болка на Македонија, знаете ли која е? Дефицитот во меѓународна трговска разлика. Македонија е екстремно увозно зависна земја и Македонија да не беше диаспората, до сега немаше да обстане економски. Значи ние плюс помагаме и рак раната на Македонија да е заречена. Кога планетата пазари од бруто светскиот кешфлоу провизиите доаѓаат во Република Македонија. Е, замислете ние да направиме во Македонија 1000 кариероси. Замислете 1000 кариероси. Ќе ви дам проблем за администрација. Каква ќе е администрација? Е, јас нема да застанам. Нема да застанам. И барам да ми се придружите од ова. Се доде од ова
od ova ovde, tretina, nese so, ajde broj 389, nema da zastavim. Ovdje mnogo ljudi reka, dobro Zoran, zašto ti uš tebe, samo te večer, zašto dojegaš ovo? Zašto ne se presediš negdje na nekoj egzotičen ostav? Čisto da znajete, evo žena mi, Ljubo rabotiš na super rabotno mjesto u Telekom, rabotiš povijek od 15 godina tamo, od 1. juli veke, ne je u tebe. Ej, čestito. I čestito sloboda. Vi kaže, zašto ti učite različiš? Zato što slušite mi klimatom. 25 mjeseci traje ovaj kampanj. Sega je žetva. Ne je samo jedan dan. Kako što kaže strašno upav primjer, vrednost nema mreža tako što samo vi je mreža. Vrednost nema ni bogatstvo tako što samo vi je Boga. Ама замислете и да луѓе во вашиот тим, парите да не им се проблем. Ке донираме комплетна болница. Ке донираме се што треба. Ке помагаме и ке инспирираме и други луѓе. И плюс, финансиски Македонија нема да биде таква како што е сега. Оти джабе ви е успехот, ако не го споделите. Што ме научи Хуберт Фрајберг? Ме научи на два клучни збора. Исус да завршу. Извинете што бях малко подбор. Тие два клучни збора се, ево ве така. Раст. Или растеш, или умираш. Нема стагнација во живота. И ти си жив, се додека растеш. Било умствено, било емотивно, било на било кое поле на кое што ти напредуваш. Се додека растеш, ти си жив. Стагнација нема. И веќе кога растеш, вториот клучен збор е. Ние сме дојдени да дадеме ново. Ние сме дојдени да дојдени да служиме, да помагаме. Затоа јас на сите сум ја кажал, бесплатно, секој што е заинтересиран, го давам најскапото моје. Знаете ли што е моето најскапо? Времето. Пари човек ќе заработи и ќе изгуби, и пак ќе заработи. Времето кое ќе го изгуби, не се враќа. Зошто го давам најскапо? Затоа што кога правиш мрежа со формулата што ви ја кажа, страшно, се зголемува националната актива. А не само индивидуално. Мислам дека веќе јас. Ако има прашања, повелете, страшно, мислам дека не ја одложи многу.